Се зголемува бројот на бегалци на јужната граница кои секојдневно чекаа за влез во Македонија. Екипите на Црвениот крст се директно на терен. Велат ова не е криза, туку состојба во која мора да им се помогне на луѓето кои го спакувале својот живот во една торба и тргнале на неизвесен и тежок пат, секој со своја животна приказна и своја судбина. Нивната крајна цел не е Македонија, значи тоа секако го потенцираат. Нивната крајна цел се западноевропските земји, ние едноставно треба да им помогнеме тој транзит да биде полесен. Секако дека е навистина тешко со една целиот свој живот да го спакуваш во една торба и да тргнеш со мали деца, бремени жени, исто така имавме неколку инвалиди, делот на она физичка нивна истоштеност е малку намалена заради тоа што не транзитираат пешки низ државата, него го користат јавниот превоз. Имавме 22 барања за исчезнати лица, значи за спојување на семејства, од кои 4 се успешно решени. Новите законски измени им го олеснуваат транзитот на мигрантите, но не и маките. Голем број од нив со месеци се уште живеат во прифатниот центар во Газибаба. А во медиумите излезе ново видео кое ги прикажува нехуманите услови во кои живеат бегалците. Од Црвениот крст вела дека нивни волонтери се присутни во центарот. Присутни сме 7 дена во неделата со медицинско лице и тука нивото на хигиена и нивото на тоа што значи да се престојува во таков центар се подигнати на повисоко ниво. Бројот на лицата е намален. Во текот на месец јуни имаме 297 интервенции. Пред се тука се работи за хронични болни, за лица кои што имаат респираторни заболувања, за така проблеми со делот на некои кожни инфекции. Сето тоа нормално допринесува заради тоа што и патуваат во услови каде што хигиената навистина е тешко да се одржува. Деновиве во Гевгелија треба да се отвори специјално опремен пункт за еднодневен престој на мигрантите до нивно заминување кон Табановце. Пунктот треба да биде лоциран на просторот околу автобуската и железничката станица во Гевгелија за полесно да бидат прифатени мигрантите кои пристигнуваат преку границата меѓу Македонија и Грција.